Почитувани, дозволете ми во име на Општинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ во Ајрале да изразам огромна благодарност до сите сограѓани за покажаната висока демократска и патриотска свест, на начин што одлучија да не дадат поддршка на договорот за промена на уставното име, идентитетот, историјата, јазикот и традицијата на Република Македонија. Во општина Аеродром, СДСМ за една година изгуби речиси 2000 гласови. Од добиени 22.500 гласови на локалните избори, референдумот го поддржаа околу 20.500 граѓани. Катастрофалната економска политика, криминалните тендери, срамниот договор со Грција, лагите и манипулациите на Златко Марин, реализацијата на нула проекти во Аеродром, придонесоа драстично се намали поддршката на СДСМ во Аеродром. Аеродромци ги прочитаа Зоран Заев и СДСМ, ја видоа нивната погубна политика и затоа опадна нивната поддршка помеѓу граѓаните, а и во периодот што следува дополнително ќе се намалува. Ве повикувам сите заедно, битката да ја продолжиме до конечната победа. Македонија вечна.